Вистинска пратеник, токму и вие докажувате и покажувате дека на една ваква навистина алармантна ситуација имате исто како и владата многу несериозен и неодговорен однос. Значи, вакви проблематични ситуации не се решаваат ако дојди надлежниот министер за животна средина Деми и од оваа говорница да изнесува лаги и невистини. Го гледате ли? Еве го вашиот веб сајт, господине Адеми. 14 часот 23 декември. Пред 2 часа, овде убаво стои, иако велите дека во Битола 1 покажува резултати, не е точно. Битола е обележена како место што нема податок, бидејќи не се мери. Должни сте на јавноста да се извините за така крупна лага. Зошто не сметам дека денешната дебата ќе вроди резултат? Бидејќи имате несериозен однос, и вие како влада и вашите представници кутрите задолжени да ја бранат. Таквата позиција на владата. Гледајте што пишува владата. 21 декември мислењето било готово, господине Адеми. Два дена патувало до собранија. Започна дебатата, а мислењето го добиваме на пауз, се едно. И втората реченица е класична и ноторна лага. Предпоставувам дека вие како министерство ова сте го изготвиле. Цитирам. Мониторинг станиците се поставени во Скопје, 5 станици, 2 Велес, Битола, Обштина Илинден. Лага! Битола 1 и Битола 2 не даваат податоци. Бон употреба се, не се мери. Саботата во Битола, концентрацијата на суспендирани честички беше 20 пати поголема од нормалата. 1000 микрограми на метар кубен. И тоа беше доволен податок да се мери. Сабота, недела, понеделник, вторник ја нема станица. Битола 2 одавна ја нема. Вака ли се решаваат проблемите? Со укажување, како што велеше колегата Макрадули, сте седнале на седница на влада за да промовирате на Собранески канал дека работите 5-16 сати, ама ништо не сте изработиле за надминување на оваа ситуација. Па денес од Сабајле гледам, сте имале координација и сте заклучиле. Ако продолжи ваквата ситуација, повторно ќе се состани, тоа е 34-тиот заклучок од мислењето. Се задолжува интерсекторската работна група за воздух, доколку има потреба, повторно се содри. Граѓаните немаат аир од вашите состаноци. Една мерка немате. Да се набрата, суспендираните честички најмногу се предизвикани од производните капацитети. Кажете, која е најсериозната мерка? Кога ќе ставите под клуч?